Основното училиште Христијан Карпош во населбата Перочичо ќе биде целосно реконструирано. Во рамки на проект од Министерството за образование и наука ќе се заменат дотраените прозорци, подови, санитарни јазли, кровна конструкција. Во истиот проект преку Министерство за образование со поддршка на општината, програма 145 училишни спортски сали добиена и фасада која ќе се реализира 6 месеци после оваа генерална реконструкција. Очекуваме дека градежните работи ќе започнат некаде околу 16 јуни, 17, значи добар период кога учениците не се во простории на училиштето. Од ова училиште нагласуваат дека 2021-та ќе биде година на проекти. Завршуваат 7 Еразмус проекти, а добиле и 2 нови. Во рамки на проектот, редовно на часови, обезбедиле дидактички материјали и смарт табла. Имаме реализирани активности со ромски деца, наши деца, значи деца од македонска и ромска популација, низа на работилници. Го добивме и проектот Биди ин, биди инклудиран, биди инклузивен, каде што ќе градиме еден тоалет со за деца со посебни потреби, значи тоалет за хендикепирани. И значи прво училиште во Македонија започнавме проект основно образование, односно пилот проект основно образование за возрасни, за кој очекуваме дека ќе добиеме како училиште верификација и акредитација за да можеме да реализираме настава за возрастни, тоа значи лица над 18 години со недооформено основно образование. Проектот се реализира во соработка со МОН, а е финансиран од UNDP.